Лидерите на Германија, Франција и Италија, Олаф Шолц, Емануел Макрон и Марио Драги пристигнаа денеска во посета на Украина, откако во текот на ноќта тргна заедно со воз од Полска. Украинските надежи за членство во Европската унија секако ќе бидат една од темите за разговор во текот на посетата на тројцата европски лидери. Нивната посета се случува еден ден пред Европската комисија да даде препорака за статусот на Украина како земја кандидат за членство. Минатиот месец Макрон изјави дека процесот за прием би можел да трае повеќе години или дури и децении. Но денеска од железничката станица во Киев Макрон испрати порака за солидарност и поддршка на украинците веднаш, но и во иднината. Презент, концентре и ќе ретрове ле президент Зеленски метнан пор а ла фоа ло рендре сур ан сит де гер ле massacres ont été commis et ensuite pour pouvoir conduire les entretiens qui sont prévus avec le président Zelensky, je pense que c'est un moment important. Un message adressé aux Ukrainiens. Un message d'unité européenne adressé aux Ukrainiennes et aux Ukrainiens, en effet, de soutien pour parler à la fois du présent et de l'avenir, parce que les semaines qui viennent, on le sait, seront des semaines très difficiles. Лидерите на трите најмоќни европски држави со посетата на Киев испраќаат и силна порака за помош на Украина, политичка, хуманитарна и особено воена, во обид да ја помогнат на земјата да се одбрани од руската агресија. Особено Германија во минатиот период беше цел на критики од Украина, дека се обидува да балансира меѓу поддршката за властите во Киев и желбата да задржи добри односи со Русија. Шолц до сега повеќепати кажуваше дека нема да го посети Киев само за да се фотографира. Но што може да и понуди на Украина? Неговите домаќини повеќепати кажува дека очекува тешко вооружување од Германија, особено тенковите Леопард и Мардер. Германија до сега испрати друг вид воена опрема и помош, но во однос на бруто домашниот производ на земјата, тоа е значително помалку во однос со понудата од Балтичките земји и Полска, например. Шолц, Макрон и Драги. Пред разговорите со Зеленски го посетија и предградието на Киев Ирпин, каде руските сили беа обвинети дека извршиле дел од најгрозоморните злосторства и убиства на цивили во текот на воената интервенција во Украина.